Гледате студио 10 на телевизија 24, реков одиме скайповски, се поврзуваме со аналитичарот Ненад Јовановиќ, со Петра Богоевски од Македонски концепт. Прво, господа, доколку се слушаме, добре дојдовте, морам да потврдам тонски да видам дали е се во ред. Добре најдовме. Господин Јовановиќ, ќе започнам со вас. На сите оние жестоки критики, чинам дека бевте еден од редките кои што застана во одбрана на премиерот Заев. А ако е тоа прашањето, да. И сега дозволете ми да се обидам да објаснам. Ја слушнав изјавата сега што ние пуштивте пред малку на премиерот Заев. Реално, вредносно, идеолошки, ако сакате, е коректна изјавата, на место е. Со едно мало надополнување, еве сега ќе се обидам да ги објаснам тие наративи што ни се случуваат и од така нареченото контроверзно вчерашно интервју. Видете, историски контроверзи имаат сите нации, а такви контроверзи има и нашата и бугарската нација. Важни нации таквите контроверзи ги поминуваат како што се поминува грип или не дај Боже ковид или настинка. А неважни нации од таквите контроверзи историски може да умрат. Кога нации ќе влезат во меѓудржавен историски конфликт и кога ќе почнат да се расправаат за идентитетски политики, прво тоа значи дека тие нации не се довршени, имаат неартикулирани идентитети, заплеткани се во историски и територијални конфликти, градат меѓу себе ѕидови и предрасуди, формираат општество потенциран од секташки карактер. Едно од најважните работи што може сега да адресирам како идеја, за да не биде сега празни идеолошки флоскули, па сега си земаме наративи од историјата и се обидуваме да го решиме конфликтот со Бугарија на начин што дополнително ќе се скараме, дополнително ќе влеземе во конфликт. Значи, гледајте, до помирување може да дојде низ неколку символички гестови, да речеме добра идеја би била Заев и Борисов да покажат добра волја и заедно да излезат пред телевизиски камери со заеднички изјави. Потоа да одат на заеднички комеморации на места кои будат сеќавања, да дадат јасна адреса за сочувство на жртвите од минатото и најпосле би било добро во име на сите нас и граѓаните на Македонија и македонскиот народ и граѓаните на Бугарија и бугарскиот народ да изјават и да го осудат насилството што се случувало во минатото, да ги осудат сите шовинистички инциденти, без разлика каде се случиле. Сакам да кажам дека тезата за историските контроверзи мора да биде искрена и да води кон начин на помирување. Ние невозможно е 20 век да ги решиме и неутрализираме сите историски контроверзи на двата тоталитаризми, а тоа е комунистичкиот тоталитаризам и фашистичкиот тоталитаризам. Значи, сакам да кажам, мора да влеземе во таа балканска култура на помирување, бидејќи за нас, реално, и како нација, и како држава, и како, ако сакате, македонски етнички идентитет со своја посебност и со свој јазик, друг начин за приближување кон Европската Унија преку помирување и решавање на билатералниот спор немаме. Друга алтернатива на помирување со Бугарија ние невозможно е да воспоставиме друга алтернатива освен помирувачката и мирното. Јовановиќ, ќе ви уклучам повторно. Богоевски, предпоставам дека ќе имате што да одговорите на овие изјави на аналитичарот Јовановиќ. Прво, секој премиер на секоја република по устав има обврска да го штити достоинството на својата држава и својата нација. Заев вчера тоа не го направи во ова интервју. Туку обратно покажа таква сервилност кон бугарските навреди кон нас, што испремаме да ме застраме. Прво, Заев воспостави цензура на говор, на слободата на говор во Македонија и правото ние да ги браниме македонските национални интереси. Точно има говор на омраза огромен, ама тоа е двонасочна улица. Од двете страни, со ниту еден збор, ниту една реченица, премиерот Заев
не побара од Бугарија да си преземи обврска, да го прекине говорот на омраза, кој пазете, ако од Македонија тој говор на омраза доаѓа од обични граѓани, од Бугарија доаѓа од бугарски министри. Министерката Захариева повеќе кратно не навреди сите по сите основи. Малте не нарече експериментални глувци на Тито. И ако тоа не му смета на Заев и не е доволен повод да побара од Бугарија да престане со ширење на говор на омраза кон Македонија и македонците, а во исто време да наметнува цензура на нас македонците, да вратиме на тој говор на омраза на бугарите, е она која јас не можам да му го простам на Заев о вчерашното интервју. Затоа и прашав, тој е премиер на Македонија или е премиер на Бугарија? Второ, начинот на кој ги објаснуват историските прашања, очигледно е дека премиерот Заев не ја познава добро историјата, е не решение, туку одлагање на решението. И да го трнате, да речеме, бугарите формално ова некакво си нивно смешно вето во декември. И да почнеме преговори. Ние во јуни 2021 година пак ќе се соочиме со бугарско вето за некое наредно прашање, бидејќи вака како што ги поставува премиерот Заев работите, не се решение на проблемот. На нас ни треба брзо, ефикасно и целосно длабинско решение, сукцесија со Бугарија за историските прашања, оставинска постапка со Бугарија и двете нации, и двата народи, и двете држави. Понатаму си продолжиме секоја по својот пат и со својата судбина самостојно. Ние не сме, како да кажам, немаме потреба да бараме родители, не ни не остасуваат татковци и мајки, па се Бугарија да гради врза с некаков си патернистички однос, па да се наоѓа задолжена и повикана да дава изјави на, или реакции на секоја македонско на секоја македонска политика, па и од внатре државен, внатре партиски карактер. Бугарија се меша во секоја пора во македонското општество. А македонската влада, ова на СДСМ денешна, не прави ниту еден чекор во ограничување на бугарското мешање во внатрешните работи на Македонија. Ајде да го чувам Јовановик на оваа тема. Дали е така, господин Јовановик? Па добро, сега позициите на Петар Богоевски се тврди, но сепак премиер на држава кој е одговорен и кој што зборува од името на цела нација и од цел македонски народ, поготово кога се вмешуваат вака билатерални спорови, не сме он неодговорен политичар е да се понаша на... Се сложувам дека заканите се шовинистички, се сложувам дека заканите на Бугарија се насилнички и така натаму, но сепак човекот е премиер на оваа земја и не можеме ние во таков контекст да ги решаваме проблемите. Кажав многу пати досега дека во месец март Бугарија има избори. Кажав многу пати досега дека за идентитетски политики, десничарски, националистички, политички партии на ваков начин ги решаваат своите внатрешни проблеми така што ќе најдат конфликт или непријател во најчесто во соседот или во комшијата. Кога велиме дека кога вели мојот почитуван соговорник Петар Богоевски, нас не ни треба татко, фала Богу, од татковци до тука ние. Имавме во историјата разни татковци кои видовме на крај што се случи. Не треба да забравиме што се случуваше во самиот распад во 90-тите години, тој крвав распад во со распадот на Југославија во 90-тите години, кога се појавуваа национални држави во целата бивша Југославија. Но она што сакаме да го кажам, а што Петар го заборава. А во 50-тите години Германија и Франција се здружуваа, не им требаше после Втората светска војна, значи нив не им требаше 27 години да почнат да мислат на помирување. Напротив, Франција и Германија по Втората светска војна се помирија додека го изговорите зборот денацификација. Околностите им беа поволни затоа што на власт не беа екстремни националисти.
Тоа беше поразената страна во завршената војна. Национализмот после Втората светска војна, повторувам, беше историски декласиран, а антифашизмот беше прифатен како цивилизацијска вредност. Потоа им следуваше влезот во НАТО на Германија и на Франција, а по 12 години светска војна, она како рече, после светската војна 12 години, Франција и Западна Германија се главни во членството на Европската унија за јаглен и чели. Идејата на Европската унија е да ни даде дознаење нас, на македонскиот народ, на македонските граѓани, на сите етникуми кои живеат на оваа земја. Пред да почнеме да ги решаваме 36-те поглавја со Европската унија, мора да ги решиме сите билатерални спорови со комшиите. А може да играме ние политика, дневна политика, Мицкоски да излегува со коли, да начнат мобил идентитетот македонски и така натаму. Се разбира, тоа е све шуплива приказка. Они играат политика и ја бараат Бугарија за да можат да мобилизираат внатре, како што Бугарија ја бара Македонија за да може да ги мобилизира своите, како да речеме, она политички дихотомии кои не може да ги реши, бидејќи Бугарија е во голем проблем денес. Знаеме дека владата на Бојко Борисов е на стаклени нози и така натаму. Но сепак адресирам дека ние за немаме друг пат освен европскиот пат, мора да се помириме и да ги решиме сите билатерални спорови со комшиите. Заев ниту има добиено мандат, ниту треба да зборува од име на 20 век и да не ги решава двата тоталитаризми помеѓу комунизмот и фашизмот. Ниту он тоа го може да го направи, ниту тоа може да го направат сериозни историографски институти на Кембридж, на Оксфорд, на Сорбона, ако сакате, значи премногу е лесно сега да удриме на него и види он сега. Само виктимизацијата е типична приказка на сите националисти. Види што ни прават тоа. Ке имам уште едно прашање, Јовановиќ, за вас, бидејќи мислам дека Богоевски ќе сака да одговори, па да поставам јасно прашање. Да, сакам да одговорам. Да, повели. Значи, прво ова што го прави Заев 3 месеци, јас го правам 30 години. 30 години јас работам на помирување помеѓу македонците и бугарите, на осветлување на историските вистини. И ако добро се сеќавам, Весникот на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН некаде в крајот на 90-тите години или 2000-та година беше забранет за секогаш од тогашниот лидер Любчо Ѓорѓиевски, бидејќи јас објавив текст за Ванчо Михајлов. Живот и дело посветено на Македонија. Значи, јас не сум адреса на која Заев може да му продава приказни за смирување со бугарите. Тоа е смешно. Тоа може да си го прават муабе со Мицко и со неговите приказни и популизми од дневен карактер. Ја многу сериозно му престапувам нова прашање. Каде е мојата најголема замерка на Зоран Заев и на Никола Димитров? Они од раце го испуштија преспанскиот договор. Тоа велелепно орудие кое ни го стави во рацете Америка, Соединетите Американски држави, да можеме да постигнеме брза и ефикасна европска интеграција. Секоја одреба на преспанскиот договор требаше да се имплементира после отварање на преговорите со ЕУ, односно после отварање на поглавијата со ЕУ. Да појаснам за граѓаните, ние ќе ставиме Северна Македонија во нашите сведителства, доколку го отвориме поглавието за образование. Тоа што значи? Ако го имплементиравме преспанскиот договор, онака како што е предвидено во него, ние ќе го имавме најсилното оружје против бугарскиот екстремизам и вето. Грција и Европска Унија од желба да го подкрепат и да го имплементираме тој преспански договор, немаше да и дозволат на Бугарија вакво однесување кон нас. Но за да се направат поголеми католици од папата, Заев и Димитров си дозволија да го имплементираат преспанскиот договор на начин на кој го промарши, односно го изгуби од рацете најсилното оружје на Македонската република, да се одбране и брзо да се интегрира во Европската унија. Тие историски промаршувања, тие невалоризирања на жртвата направена
со Илинденскиот договор со Бугарија и Преспанскиот договор, значи тоа се загуби. Но беше работата да ја валоризираме таа загуба и да станеме членка на ЕУ и на НАТО. Таа валоризација, на тој начин да ја промашиш, за денес да се најдеш во подчинета позиција, под некоја си госпожа Екатерина Захариева, на која и недостасува домашно воспитување. Извинете, ама не може тоа да се толкува дека ние македонците сме многу емотивни, па сме реагирале според зборовите на заедот и не здожежало. Не бе, господине премиере, нас не здожежало ништо. Вас треба да ве здожежи тоа што од раце го испуштивте Преспанскиот договор како средство за брза интеграција на земјата во Европската Унија и како средство да се избориме со таков тип на политичари. Тие не се националисти, јас сум националист. Тие се шовинисти, како е Катерина Захариева. Не е ова време да ни доаѓаат нас европски министри за надворешни работи, тоа е европски вонаводници, шовинисти, потешки шовинисти од оние од времето на Балканските војни или Двете светски војни, и да ни продаваат европеизација. Тие има право да зборуваат за се, само за Европа не. А сосема за крај прашање до двајцата, господине Јовановиќ, ќе започнам со вас. Нужно ли беше ова интервју на премиерот Заев, особено ако се има во вид дека перцепцијата беше дека притисокот е на страната на Софија, дека и Америка и Германија практично рекоа решавајте ги билатералните спорови надвор од она што се вели прва меѓувладина конференција или датум за почеток на преговорите, не ја кочите перспективата на Македонија. Чуму сега одеднаш премиерот Заев излегува со некои ја толкуваат несрекна, некои срекна изјава или несрекно или срекно интервју, каде што практично побудува во чувства, еве, нема да говорам за Гоце Делчев, побудува во чувства каде што имате се уште живи сведоци. Не можеме ние да се правиме сега дека Бугарија не била на страната на фашистичка Германија во Втората светска војна. Нужно ли беше интервјуто на премиерот Заев и како да излеземе ние сега од приказната ако сме влезени во некаква приказна? И оптимисти ли сте дека ќе има договор? Еве, ова е прашањево, бидејќи има најави дека може да дојде до договор. Кажавте неколку работи, ќе се обидам да ги поедноставам и да бидам краток. Значи, дали беше нужно излегувањето на Зоран Заев за ова интервју? Беше, зошто да не беше? Мислам, човекот дошол на интервју, овој му поставил прашања и премиерот си одговара на начин онака како што одговара, како што му е нему својствен и како што ние го знаеме, нели? Он има таков стил да одговара и тоа е во ред. А мене ме интересира друга работа. А политичкиот бекграунд на Зоран Заев не е во оваа земја дека бил во 90-тите години во транзицијата на оваа држава. Значи, не е ни виновен за тоа што се случувало во 20-тиот век. Не може ние на грбот него да носиме толкав претежок крст и сега он да не ги решава нашите две огромни идеолошки движења како тоталитаризам и комунизам. Мене ме интересира од политичар да е разумен, да има елементарна памет и да не ствара ни конфликти со комши, ни конфликти внатре. Се сложувам со Петар кога вели дека се шовинистички изјавите на Бугарија, се сложувам дека не негираат, се сложувам дека тресат глупости околу нашиот јазик, кој што е верификуван и дома, и во светот, дека е македонски јазик, македонски идентитет и така натаму. Но во 21. век, ако влеземе во раскрчмување или решавање сега кој тука што му направил, дали сме ние биле македонци, бугарите, дали, не знам, Црвената армија влегла во 1945 година во Софија и така натаму влегла, да. И после бугарите од фашистичка идеологија се префрлиле во комунистичка, односно сталинистичка. Но повторно ви викам, тоа се све парцијални наративи и приповетки кои измеѓу себе се во директен антагонизам. Вие невозможно е да ја артикулирате и анимирате цела историја со вистински факти од 20-тиот век. Се сложувам, велам, имаме жртви дадено, се сложувам дека некои луѓе страдаа во фашистичката окупација 1941-45. Но дајте ми парадигма
во 21. век како да ги решиме споровите со Бугарија. Тоа е све. Единствена влада која во овој момент може да ги реши овие билатерални спорови е ова влада, за жал или за среќа. Богоевски, повели, финале? Ама Зоран Заев во тоа интервју за БГНС не кажа ништо лошо по историската тема. Јас имам забелешка на начинот на кој тоа го кажа. Можеше да го каже достоинствено на начин на кој ќе ја извади и македонската позиција на очевид на јавноста во двете земји. А не е спорно за некои историски вистини или невистини. Во суштина, Мишко, правиме суштинска грешка. Германија не е фашистичка држава. Германија е национал-социалистичка држава. Хитлер е левичар. Фашизмот постои во Италија. Второ, Бугарија за време на Втората светска војна е под раководство на германската династија, односно на Сакско-Бургоцките, односно е царска држава, која е во коалиција со национал-социализмот. А дури е во судир за своите интереси за Западна Македонија, оно посебно за Охрид и преземање на Охрид по своја контрола со фашизмот. За малце ќе избива војна меѓу Бугарија и Италија, ако не ја смирил ситуацијата Хитлер, заради Охрид. Јас објаснав постаната колумна зашто Охрид е толку битен за бугарите. Тоа е местото каде што македонизмот во свое време го порази бугаризмот. И сега, на целата ова приказна околу историскиот наратив или расказ, ние мораме да научиме да ги трниме на страна емоциите и да дозволиме на науката да говори слободно, без цензура. Денес јас сум вознемирен од тоа што станаа сите историчари во земјава. Секој знае историја и проповеда историја, особено по Фейсбук. Се наметнуваат такви небулози, кои луѓето ги доведуваат во заблуда, простоверноста на нашиот народ е злоупотребена, и доаѓаме до конфликти кои сега не ни се потребни. Јас со мојот соговорник не се согласувам 100% околу искажаните проевропски ставови или потребата со Бугарија да ја смириме тензијата. Но многу е битно прво бугарите да разберат дека со нивното поведение и провокативен однос кон Македонија го испровоцира овој бран, ова цунами во Македонија, кое не врати назад. Ако не 30-20 години, не врати назад во минатиот век и онај огромен антагонизам и антибугаризам кој постоеше во Македонија. Се што создадовме ние 30 години за да го смириме наративот кај македонците за бугарите, самата Бугарија го сруши за 3 дена со изјавата на нивните министри и однесувањето на неколку нивни не само политичари и историчари, особено она и несреќата Топалов од Дебар, тој е македонец од Дебар, неговиот дедо и мојот дедо биле заедно по ученици на Одрински фронт, али Топалов си дозволува од историска комисија да држи предавања за бугарскиот бизнис и немало бугарски бизнис во Македонија. Значи, работите забегаа во Бугарија, не во Македонија, и предизвикаа цунами негативно во Македонија. И сега нас не доведува во ситуација на 95-та година луѓе. Се ние треба се од почеток да градиме. Треба од почеток да прво објаснуваме дека треба да соработуваме и заеднички да работиме за Европската Индија на нашите идни генерации и на нашите деца, па после да дојдеме до решение на она историска несреќа која не снајде двата народи. Така. Ќе видиме што ќе се случува во тоа е што е, тоа е што е. Јас би го повикал Зоран Заев уште еднаш да излезе и да побара од Бојко Борисов јавно да го покане прво со почести на македонската армија, да дојде во Ваташа да се поклони пред тој споменик и да се извини за злосторот не на фашизмот, не на царизмот, не на национал-социализмот, туку на злосторот на бугарската униформа, без разлика дали тој што ги убил децата бил од Крива Паланка. Поентата е да се извини на злосторот на бугарската униформа, за да пропадне најнаш антагонизмот,
да се помириме меѓусебно со еден чекор. И Бојко Борисов да ја замолчи Катерина Захариева веќе еднаш за секогаш. И неговите министри да престанат да шират нетрпеливост кон македонците. Како што Заев ги замолчува неговите министри. Еве он Никола Димитров немаше нерви и желудни да го издржи тоа и гледам се повлече две недели. Так. За да се смири ситуацијата. Так. За да можеме да сите ние работиме на историско помирување меѓу Македонија и Бугарија. А господа, ви благодарам што бевте дел од студио 10, вака Скайповски, а Богоевски се надевам дека си добар, докаде си со во борбата со корона, само за крај кратко. Па денес ми е последно со антибиотик и се надевам дека ќе одам на тестирање да видам следните денови дали сум се излекувал. Чувајте се. Последици чувствувам малку со кашлица, али ќе помине. Така, чувајте се, Ненад Јовановиќ, аналитичар, поздрав, Петар Богоевски, македонски концепт за реакциите по интервјуто на премиерот Зоран Заев за Бгнес.